Денес и утре продолжуваат пеколните температури со околу 40 степени. Разладување ќе настапи утре вечер, кога на места се очекува да има и пороен дожд и грмежи. Утре сѐ уште ќе биде многу топло време со максимални температури во интервал некаде од 32 до 40 степени. Меѓутоа, во попладневните часови, како и во вечерните часови, значи, на места ќе има појава на нестабилна облачност со пороен дожд и грмежи, а не е исклучена можноста локално да биде и во форма на невреме со интензивен пороен дожд, силен ветер, како и електрични празнења и појава на град. Не очекува ветровит и посвеж викенд, а од понеделник се враќаат пеколните температури. Во деновите од викендот ќе има извесно опаѓање на температурите, ќе дува умерен до засилен северен ветер и ова опаѓање на температурите ќе биде некаде за 5 до 7 степени во споредба со денешните. Веќе од понеделник ќе имаме стабилно време понатаму со постепен пораст на дневните температури. Какво време го очекува југоистокот? Југоистокот во утре сѐ уште температурите таму ќе бидат високи, ќе бидат некаде околу 40-тиот степен, додека во сабота се очекува максимална температура до 36, а во недела до 35 степени. Од понеделник постепено температурите повторно ќе растат и таму и времето ќе биде стабилно со слаб до умерен северен ветер. Утре вечер и во овој регион од државата има услови за нестабилност и облачност, а на места се очекува и пороен дожд и грмежи.